Почитувани, синоќа успеавме да се закачиме на телефонот на Ники Грујо Маџарски и на професорот Димитраки Лапасиев. Она што го слушнавме не остави без зборови. А познавајќи го Димчета, за малце останавме и без заби. Димче ко Димче. Еден збор, еден алтан вади. Ама професорски, онака баш. Слушнете го нивниот разговор, сечен, лепен, монтиран, сунетисан, бандажиран, со ѕивана на крај. И уживајте. Ало, професоре, кај си бе, Димче, мобилче бе? Кој ме бара да му го начукам, ако има сестра да му ја оплодам, ако има тетка да му ја израдувам, кој звони додека низ глава ми вртат блудни мисли? Абе, професоре, па си нешто наапам, бе. Кој ти е мој твој Гујо тука, бе, Гујо, бе? Мавро диктатор ти текнува? Кој Мујо, бе? Кој ти го даде бројот и него све живот да му изрендам? Вака ли се звони, апан се зна академски кадар у државава? Немате поштовање ич кон љубители на Енвер Хоџа и Мао Це Тунг. Па звони уште од непознат број, го качам на мој. Абе, Лапасиев, бе. Од Маѓарска звонам, бе. Од Унгарија, бе. Шо имаше по географија, бе, толку еден, бе? Никола Груевски тука, бе. Или со твои зборови, мистер Балок те бара, да те кара малку. А на дада ви у позадина, на братучетка ви у шеснаесетник, мене најдовте да ме дупите. Кај ми се јавува Грујо мене, кога јас и Грујо сме на две различни страни? Ние сме лути противници, ние не разговараме, не општиме, не преговараме, само може на онакво да се ставиме. Секој на свој, а Грујо на мој. Абе, стварно си бил малку чукнат како што те кажуваат тоа студенти, бе. Абе, јас сум Гујо, бе. Главо ми владом. Сакаш да ти докажам? Слушај сега. Кога ја земавме тоа питата и вртевме, вртевме, вртевме едно 5-6 минути и после мене ми се падна павичето. Ти текнува на таа репилка? На комшиката у тоа тутурутката да и го кладам, на баба ти у зелникот да и го ставам. Изгледа стварно си ти, бе, Грујо. Грујо, како е можно ти мене да ме бараш? Ти десничар, ја левичар, ти западен технократ, ја левичарски клептоман. Ние немаме заеднички точки. Имаме, имаме, Лапасиев. Заеднички се бориме против злото на Македонија. Само јас и ти не дававме да се смени името. Само јас и ти кажувавме однапред кој ќе ни го тури и кој ќе не натрути, и кој ќе не нагузи, ама народов не слуша. И така сите сме нагузени у твој стил. Жими Ким Јонг Ун и Фидел Кастро, така е, другар Никола, да му го турам на кој сака и каде сака. Право збориш. Сепак не сме јас и ти толку различни, колку што сме исти. Имаме заеднички непријатели, но сепак ти си криминалец, а јас сум претседател на Левица и имам шест пратеника да му го ставам. Имаш, имаш, кувот на магарето имаш ти, бе. И тебе кавето те фатило наоко, како што мене ме фатија на времето. Ќе те соберува во гепек, така слушам. Ќе те соберува во гепек, да, да. Од секоја партија мора да има по еден бегалец. Јас, Алтан, наскоро Зоки, а изгледа ќе мораш и ти. Кога ќе ти го турат, мислам, телото у гепек, место да рипаш вака, ќе шептиш внатре, тивкичко. Па јас не крадам како тебе да му ебам стопанката. Јас немам братучед како тебе да му ебам спечалот. Зошто јас да бегам? Не сум направил ни еден криминал, освен што пцујам ко кочијаш и бетер од кочијаш, као професор. Јас сум чист ко девица, тоест ко левица, такво што не фатила. Јас сум утринска роса, да ви го бапнам со коса, ај со брада на ливада. О, бе, глупо професоре, бе. Па јас не избегав за криминал, Ја избега закупен ме оценец, бе. Ти ќе избега закупен глав на пазал, бе. Абе, брат, ако решат да те стават у гепек, ќе те стават у гепек и ќе те спакуваат ко јадранска сардина, бе. А ти си готов, печен со тоа кломиче, морковче и еден магданот во газот. Наскоро просторот ќе се омеѓува и сите што навиваат за Русија и Кина идат у гепек, пакувани за сва времена. Абе, кој сака нека дојде, не им се плашам да им ебам тоа капиталистите. Кој сака нека дојде, дојдете сите, дип шитови, илуминати, експонати, сите дојдете. Кој сака нека дојде, абе, дојдете сите, не ви се плашам, сите на такво ќе ве страшам. Не ви се плашам, плашило кај мајка ви да играм. Ти не само што си бил будала, ти си бил и малку повеќе луд. Е, тука ни ја не можам да ти помогнам. Најдов и јас на кого да му ѕвонам од Маѓарска. Овој бил ѕивана, бе, и тоа тешка.